На улиците 5 Ноември, потек од пресек со улица Крушевска Република до улица Бетовенова и од улица Бетовенова до пресек со улицата Спиро Захов, се поставуваат нови 33 столбови со модерно и енергетско ефикасни лед осветлување. Висината на грантот е 8,3 илјади евра, изведувачот на проектот е фирмата Елко Инк. Краен рок за изведување на активностите е 31.12.2020 година. Исто така, во состав на истиот проект ни беа дополнително одобрени 2700 евра за реализација на брзи интервентни активности за справување со проблемите од ковид пандемијата, каде преку склучен меморандум за соработка со Ромско-турското здружение Хајат беа спроведени повеќе активности: редовна дезинфекција на двете населби, чистење на критичните точки во двете населби, делење на маски и заштитни средства на граѓаните и информирање и едукација за заштита од ковид-19.